Полуматурантите оваа година имаат голем избор за квалитетно школување во средно образование. Во трите средни училишта во општините Кочани и Виница за оваа година има слободни места дури и повеќе од очекуваното. Во виничкото „Ванчо Прке“ за новата учебна година се предвидени 340 места за упис на средношколци во општообразовна и текстилна струка. Во принцип, секоја година бројката која ја нудат училиштата и на која се надеваат во април, во јуни, за жал, драстично се менува. Секоја година основен проблем со кој тие се соочуваат е малиот одзив на ученици. Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“ од Кочани овогодишниот конкурс го објави со вкупно 272 слободни места со по 136 во гимназиска и економска струка, кои ќе се групираат во осум паралелки со по 34 ученика. Најголем број слободни места има во електротехничкото „Гошо Викентиев“, чиј број оваа година се искачи на 408 ученика, кои ќе бидат распоредени во 12 паралелки. Оваа година одиме со паралелките исто што беа и лани, со една измена во машинската струка, каде што ќе имаме реформирана образование. Вкупно е планирано да се запишат 408 ученика во 12 паралелки во трите струки кои постојат во нашето училиште. Во машинската струка 170 ученици во пет паралелки, во електротехничката струка 204 ученика во шест паралелки и во сообраќајната струка 34 ученика или една паралелка. Или подетално по профили, една паралелка машински техничар, една паралелка техничар за компјутерско управување, една паралелка машинско-енергетски техничар со четиригодишно образование, со тригодишно образование автомеханичар и инсталатер за водовод, заварувач, металостругар, машиноправар, комбинирана паралелка со тригодишно образование. Во меѓувреме со свој план се и осмоделенците, кои до јуни имаат време да се определат која ќе биде нивната професија и во чии клупи ќе се сместат од идниот септември.